Учениците претставници од училишниот парламент во Основното училиште Никола Карев деновиве спроведоа неколку хуманитарни активности во пресрет на новогодишните и божиќните празници. Со помош на наставниците, ученици собираа топла облека за учениците од социјално ранливи категории и семејства. Директорката Билјана Петрова истакна дека училиштето Никола Карев и во иднина ќе продолжи да организира хуманитарни акции за помош на учениците на кои им е најпотребно и ги најави идните активности кои ќе се реализираат во периодот што следи. Секоја година, значи, ние организираме хуманитарна акција. Оваа година е под мотото „Биди хуман, подај рака“. Значи, традиционално ја продолжуваме. Воедно сакаме и да напоменеме, покрај тоа учениците што се вклучуваат во акцијата, се вклучени и родителите. Како, на пример, посебно ги истакнуваме родителите од прво два одделенија, од кај наставничката Светлана Крстева, кои заеднички се погрижија да опремат еден социјален стан за едно нивно соучениче, како, на пример, ученикот се вика Даниел Јованов. Значи, и оваа година продолжуваме со активностите и воедно на 26 декември ги повикуваме сите родители, а и заинтересирани граѓани кои сакат, можат да дојдат во спортската сала на Основното училиште Никола Карев да ни се придружат на новогодишната забава или така наречениот новогодишен пазар. Учениците, претставници од училишниот парламент, ги истакнаа досега реализираните активности, а го најавија и новогодишниот пазар кој ќе се одржи идната недела во спортската сала на училиштето. Ние како претставници на ученичкиот парламент во Основното училиште Никола Карев Кочани досега имаме организирано повеќе успешни хуманитарни акции. Како, на пример, имаме донирано парични средства за две малолетни деца кои што треба да се лекуваат во странство. Исто така имаме донирано и училишен прибор за децата од нашето училиште и многу други активности. Традиционално секоја година нашето училиште Никола Карев врши хуманитарни акции за донирање топла облека и обувки. По повод одбележување на Денот на солидарноста, 20 декември. Тоа што ќе бидеме хумани и што ќе подадеме рака, ништо нема да ни одземе. Затоа треба да продолжиме и натака секогаш да бидеме хумани. Пресрет на новогодишните празници, во соработка со наставниците Радмила Јадровска и Теодора Христова, учениците од Основното училиште Никола Карев ги разубавија холовите со цртање на различни мотиви и новогодишни декорации. Учениците од одделенска настава заедно со наставниците и родителите се погрижија да завладее новогодишна и празнична атмосфера во училниците. Исто така тие организираа и новогодишна забава која ќе се одржи на 26.12.2019 година со почеток од 16:30 часот во училишната спортска сала. Па, почитувани родители, ве покануваме на нашата забава. Под мотото „Биди хуман, подај рака“, овие ученици заедно со родителите и наставниците покажуваа дека хуманоста е една од најдобрите особини што треба да ги има секој човек, а преку нив се подава рака на оние на кои им е најпотребно.